А за време на празниците, од пред Нова година, прославите, па бадниковата трпеза, божикната трпеза, Нова година, внесот на многу храна, предизвика и неубаво чувство во нашиот организам со оглед на тоа дека се јадеше и повеќе отколку што треба. Затоа убаво е да направиме еден убав рестарт и ресет на организмот како за почеток на годината. Како да го направиме добар текот на нашиот организам и како здраво да живееме, ќе биде темата на разговор со нашата следна гостинка Љубица Трифунова Ѓоргиева, која што е специјализант по фитотерапија и суплементација и нутриционист. Многумина имаат различен начин на кој што живеат и го поминуваат денот во поглед на внесот на храна, бидејќи тоа што внесуваме, така и зрачиме, така и се однесуваме. Дали прво добро утро, уште еднаш Ирина за тебе и до твојата гостинка. Дали еве сега се поактуелен е оној аутофагија начин на исхрана? Јас многу сакам да знам, бидејќи некогаш и го практикувам, кога ќе претерам во текот на денот. Следниот ден се ставам неколку часа, еве 8 часа на некој детокс. На тој начин, преку невнесување на храна. Ви благодарам на прашањето. Аутофагијата е нешто што е премногу актуелно во денешницата. Меѓутоа, јас би кажала дека не смееме толку да ги категоризираме работите и толку да веруваме здраво за готово на некои одредени трендови кои што се поставуваат во нутриционизмот и во исхраната. Аутофагијата е докажана како одличен момент, односно дури има и Нобелова награда, нели целата таа приказна. Меѓутоа, како што целата наука иде напред, така и аутофагијата се уште се истражува како механизам на нашиот организам. Во моментов, последните сознанија што можам да ги пренесам со вас и со вашите гледачи е дека кај мажите е многу подобре и многу подобри резултати дава отколку кај нас жените поради хормоналниот наш специфичен статус. Така да. Верувам дека ќе имате интересни моменти на прашања и како да ги подучиме нашите граѓани да направат детокс по празничната трпеза. Заповелете. Оле, многу ти благодарам за ова прашање и убаво јас се подзамислив додека Љубица одговараше, бидејќи јас често знам така да направам, ете така по еднашка на ден да јадам, ама тоа не е здраво, тоа го зборувавме и пред да влеземе овде во студиото, не се препорачува. Благодарам уште еднаш за најавата. Љубица Трифунова Ѓоргиева, нутриционист и специјализант по фитотерапија и суплементација. Ке зборуваме и на крај што значи фитотерапија и суплементација, а сега сакам да објасниме на почеток, убаво кажа и колешката, значи по овие богати празнични трпези и уште празници ни следуваат и Стара Нова година и Василица до крај на јануар, целниот таков месец. Меѓутоа се чувствува и надуеност и како да качуваме по кило, 2, 3, 5 за овие празнични трпези. Како и постои ли детокс на организмот постпразничен? Ирина, пред се добро утро до тебе и до вашите гледачи. Ви благодарам на поканата и на прекрасното прашање, затоа што имаме доста што да кажеме на оваа тема, бидејќи сите сме околу празниците, околу трпезата, што да се јаде, што е здраво, што не е здраво, сите сме во некои дилеми и најчесто многу пати веруваме во нешто дека е добро, меѓутоа науката го кажува спротивното. Сосема спротивното и сега кога станува збор за детокс и детоксицирање постпразнично, јас морам да го срушам што се вика снешкото на гледачите, бидејќи тоа е убав спакуван збор кој што стана премногу модерен и актуелен во денешницата, меѓутоа нашиот организам е таква фабрика, специјализирана, што знае точно што прави, како прави, кога прави, посебно црниот дроб, бубрезите, белите дробови, кожата и целиот гастроинтестинален тракт имаат одличен механизам на детоксикација. Се што ние ќе направиме дополнително да го поддржиме или не поддржиме тој систем, може само да биде контрапродуктивно на нас самите.
така, и кога се договаравме за разговорот, нели, те прашав, може да си поминеме на ти, да не си пресираме, бидејќи се познаваме. Значи, класичен детокс не постои. Сега јас ти кажав, ќе те прашам чаеви, дали некои помагаат, сокови природни, дали некои помагаат. Па ајде да го слушнеме твојот одговор, што и јас еве останав изненадена. Вака баш омилена тема ми се детокс чаеви или не знам сокчиња за детокс. Кои што се сега многу популарни на пазарот, така? Има чаеви за ова, за она, за ете така. Затоа што сите оние билки, чаеви и сокови кои што, ајде соковите сега малце ќе ги тргнам на страна, ќе зборам за чаевите, кои што прават детокс на нашиот организам. Во суштина, тие чаеви се диуретични и лаксативни. Со самото лаксативно дејство, ние побрзо се празниме, побрзо ја исцрпуваме водата од нашиот организам и едини резултат што може да биде е електролитен дисбаланс и дехидратација на нашиот организам. Значи, се што е означено со детокс, најчесто е диуретично и не би требало да се форсира нашиот организам да се испразнува на тој начин, бидејќи како што кажав предмалку, имаме фабрика одлична во нашиот организам, кој што прави поддршка и детоксикација на металите од нашиот организам. Црниот дроб е сега. Прва влога моја на него. Кои намирници, сепак, има намирници кои што можеме да ги користиме при детокс на организмот и кога ќе се решиме за детокс, колку време тоа треба да трае, колку е дозволено за да останеме сепак здрави и во добра форма? При прав детокс, односно при права поддршка на организмот, некако класична детоксикација и ние да ги сфрламе тие токсини на сила и слично, е само правилна и балансирана исхрана која што треба да биде вклучено повеќе зеленчук, кој што има антиоксиданси, кој што има растителни влакна, кои потпомагаат во прочистување, односно помагаат на црниот дроб и на бубрезите, а не на лаксативно дејство и чистење на цревата и слично. Значи, умерената храна, балансот, зеленчукот и протеинската храна, меѓутоа таа протеинска храна не треба да биде исто така високо протеинска, доручак, ручак, вечера ние да сме на протеини. Туку балансот да го фатиме, да дадеме поддршка и не само храната, кога станува збор за одмор или детокс на организмот, сонот и физичката активност исто така одат заедно. Колку време можеме да правиме детокс? Значи, колку се препорачува? Една недела, 2 недели, 1 месец? Во суштина детокс се правилна исхрана. Правилна исхрана, поддршка значи на целиот наш организам. Тоа можеме зеленчук. Ајде сега овој зимски период. Кој зеленчук го препорачувате? Зелка, се знае. Зелка свежа? И свежа и во туршија. И во туршија. И во ферментираната зелка. Спањак, блитва. Апсолутно се. Зелено-лиснато. Тоа се. Го зеленчук препорачувате свежо или како подготвено? Зависи кој зеленчук. Еве конкретно за зелката, ферментирана има многу повеќе пробиотици кои што многу повеќе делуваат нели поздраво на нашите црева. Спањакот исто така е еден од зеленчуците кои што треба термички приготвен да се направи, каде што треба да ги искористиме сите хранливи материи од него. Понатаму не знам сега ајде да ја земеме брокулата и карфиолот. Исто и тие приготвени треба термички на пареа, не премногу. Не многу, да им останат сепак затоа што вака они имаат струмогени материи. Струмогените материи доколку не се приготви тој зеленчук, остануваат и се задржуваат во нашиот организам. Меѓутоа тие се негативни. Доколку направиме термичка обработка, се ослободуваме од струмогените материи и се многу поздрави за нашиот организам. Така. Сега бидејќи сте нутриционист, зборувате секогаш за здрава храна, нели за избалансирана храна. Кои намирници помагаат при намалување на телесната тежина? Бидејќи кажавме постпразнично се чувствуваме некако надуени, ама можеби и поправени, нели? Па значи сега кои намирници да не вратат назад сега во рамнотежа, да ни го вратат тој баланс на организмот? Вака да почнем од почеток, јас како што викам, затоа што секој втор човек или секој трет човек од нас се жали на симптом или на подуеност во цревата и слично. Се тоа е резултат на гликогенот и на висок сол во организмот. Што значи тоа? Доколку јадеме јаглехидрати без поддршка од зеленчук
и протеини, они премногу брзо се дигестираат од желудникот во тенкото и во дебелото црево, што значи стигаат нецелосно обработени до дебелото црево. Бидејќи нецелосно се разложени и обработени, доаѓа до ферментација на гасови. Тука спаѓа и азотот. Тие гасови кои ќе се ферментираат, нас не се случува подуеност. Значи не е тоа поправеност или сме качиле празнично 2-3 кило од трпезата, не. Ние само сме направиле лоша ферментација со храната. Да, лош избор на храна. Ето така, лош избор на храна и затоа доаѓа до надуваност во стомакот. Убаво објаснивте. Сега, да се вратиме па од другата страна сега. Имаше луѓе кои што постеа. Овие беа долги пости, нели, божикните пости, каде што не се јадат, нели, од животинско и од животинско потекло намирници, да. Како сега па тие полека да се внесат во рамнотежа? Значи како полека да не биде тоа се наеднаш, сигурно ќе биде шок на организмот после 40 и нешто дена пост. Вака знаете, постите се пред се духовно прочистување на организмот и на телото. Значи, и на мислите на духот све, буквално нели на се, затоа што од оваа страна, значи јас ќе го обработам ова од нутриционистички аспект. Да, аспект. Доколку не внесуваме подолг период одреден вид на храна, односно кога станува збор за постите, тука е храна од животинско потекло, нашите ензими кои што ги дигестираат тие намирници, полека заспиваат. Односно, не се доволно будни, затоа што долг временски период не биле доволно активни за да ги дигестираат тие намирници. Затоа, послен постот, најголемата грешка што ја правиме сите, е нагло внесување на протеини од животинско потекло. Треба да се почне со полесни протеини од типот на јогурт, на јајца, а не одма на свинско мрсно месо, бидејќи се уште не ни се доволно активни тие ензими. Полека во наредниот период послен постот, они ќе се активираат со нели умерено внесување на храна од животинско потекло и после одреден период од прилика 5 до 7 дена ќе го вратиме дигестивниот систем во баланс, ензимите во баланс и ќе можеме да се вратиме на нормалната храна. Значи се е во балансот, така, се е во умереноста. Да, и во умереноста, така е, да. Љубица, има еден момент, луѓето кога постат, си велат, сега ќе постам 40 дена и повеќе, ќе ослабнам, ама се случува спротивен ефект. Баш напротив, тие 40 дена се поправаат. Сега не знам дали е тоа подуеност или е можеби веќе качување на некое кило. Зошто доаѓа до тоа? Повторно ради тој баланс што го зборувате? Затоа што кога сме на пости, генерално сме на храна која што е богата со јагле-хидрати. Ето, тоа е првиот момент зашто доаѓа до подуеност. Меѓутоа, не мора да значи дека секој пости треба да бидат и накачување на килограми. Зашто доаѓа до накачување на килограми? Бидејќи имаме помал избор, нели, на намирници за време на постењето и луѓето секогаш се осврнуваат на кифли, пити, баници, постни и слично од немање идеја како да ги поминат тие нели 40 дневни пости или во зависност за кој пости станува збор и затоа доаѓа до накачување на килограмите. Меѓутоа, јас познавам и луѓе и верници кои што знаат како да ги поминат тие пости без да накачат килограми, затоа што нивната храна не се сведува на тесто и на леп за време на постите, туку многу повеќе на свежа храна, на овошје, на зеленчук, па зимаат и протеини во вид на печурки, на оѓац, значи извор на истите и затоа остануваат во рамнотежа. Да, во рамнотежа. Да. Цело време зборувате за баланс, за рамнотежа и тоа навистина многу ми се допаѓа што кажувате дека се треба да се јаде, се треба да се конзумира. Значи да не се лишува човек и од ова или од она. Значи се треба да е умерено и правилно избалансирано, се во зависност од самиот организам. Исто така специјализацијата е ваша фитотерапија и суплементација. Да им објасниме на гледачите што е фитотерапија и што е суплементација.
Фитотерапијата е наука за билки каде што ја изучува активната компонента на билката која што може да помогне во одредена здравствена состојба кај некој пациент. Тука исто е испакувано и суплементацијата, бидејќи многу често во денешно време се консумираат суплементи од најразлични видови кои што веќе науката изучува дека синергијата нивна во однос на конвенционалната фармацевска терапија може и да не биде толку поволна за нашето здравје. Затоа оваа наука дел е од фармацевската гранка, специализација по фитотерапија и суплементација, дава голем придонес во денешниот развој на лекување. Да. На лекување или како поддршка при лекувањето? Зависи, значи, од степенот на заболување. Имаме момент на поддршка, има лесни заболувања, каде што се третираат на база на билки. Меѓутоа, секогаш конвенционалната терапија е терапија број 1. Има состојби и дијагнози, каде што многу често луѓето се во заблуда, навистина не може чаеви билки да ги излечат тие состојби. Затоа секогаш треба да се консултираат со лице кое што е доктор, фармацевт, нутриционист и знае да ги спакува тие работи како што треба, не на своја рака. Суплементацијата се зема денес на своја рака. Го искористам вашето присуство овде, бидејќи слушавме на вести во екот сме на сезоната на грип. Како поддршка на организмот, кои суплементи би им ги препорачале на гледачите како превентива и ако веќе не дај Боже се заболи од грип? За почеток превентива во сред јануар е обавезно витамин D3. Затоа што сите сме дефицитарни. Доколку некој смета поинаку, пожелно е да се направи крвна слика, да се види нивото на витамин D3, бидејќи доколку е и во високите граници, а го суплементираме, може да дојде и до токсичност. Затоа треба да бидеме многу внимателни. Во денешно време дивото орегано си има покажано како голем природен антибиотик кој што доста помага. И како превенција? Да, како превенција. Така да сите гледачи би ги советувала доколку чувствуваат опасност или се од грипот или се секојдневно помеѓу луѓе, маса на луѓе, слободно можат капки од диво орегано да користат како превенција во овој период. И сигурно претпоставам витаминот С. Апсолутно. Ама витаминот С изобилува во овошјето и зеленчукот. Доколку ние на дневна основа ја имаме таа балансирана умерена храна и конзумираме доволно овошје и зеленчук, витамин С како суплементација и не ни е толку неопходна. Така. Пред крајот на разговорот имаме уште некои 3-4 минутки. Би сакала, одати фотографии, баш и тоа ќе прашав, значи ова се фотографии од она што ќе сакаме да го најавиме, она што ќе се случува еднашка годишно имавте и со докторката, ајде кажете вие околу тоа за менопаузата, така? Сега на квартално ниво ќе оди тоа, може да ги скоментираме и фотографиите ако сакате. Ајде вака прво фотографиите, овие се фотографии од стручни состаноци, едукации, предавања, конгреси и слично, тоа ќе оди досега во позадина. Околу моментот за програмите за менопауза, лани со доктор Виолета Николов, гинеколог, и со Тијана, психолог и психотерапевт, сработевме на прекрасна работилница за жените во менопауза, која што даде премногу надеж за свесноста кај жените. Затоа што до пред некоја година морам да признам дека беше и табу тема. Така да оваа година планот ни е да работиме на менопаузата квартално, да ги правиме овие работилници буквално собирање со жени и почесто да дискутираме на одредени теми, бидејќи менопаузата сама по себе знае да носи некои одредени ризици. Меѓутоа, ако имаме добар менеджмент на таа перименопауза и менопауза, можеме многу полесно и гладко да ги надминеме предизвиците што ги носи самата менопауза. Да, и секако треба да бидете, кажавме, нели, погласни, да допрете до што повеќе жени за менопаузата, за проблемите. Ние коментиравме пред да влеземе овде во студиото дека и самите себе не можеме да си ги спознаеме симптомите, а камоли
да не разбере и околината, мажите, децата дома, нели, кога сме во таа менопауза. Имаме уште една минутка додека да се одјавам, една куса порака до гледачите за крај, бидејќи се уште не се завршени празниците, до прва не чека стара нова година, па еве денеска и Свети Стефан, исто така слава и празник, именден, не чекаат, нели, со светијата нас, се завршува овој празничен јануар. Бидете умерени на трапезата. Дозволете си да пробате од се, меѓутоа нели во мали, во нормални количини, бидејќи овој период на празници, период со фамилија, со семејство, каде што нели треба да се чувствуваме удобно и избегнувајте ги сите оние детокс агресивни програми кои што може да направат само контраефект на вашиот организам и секако чувајте се од грипот. Така. Така, убаво, значи, Љубица, се е во балансот, се е во рамнотежата. Благодарам многу што денеска беше наша гостинка. Заминуваш на пат денеска и покрај тоа што заминуваш, сепак дојде еве кај нас овде во студиото. Се гледаме во некоја следна прилика да го најавиме оние активности за менопауза. Мислам дека се од големо значење за сите нас кои што сме веќе во тој период на влезени. Благодарам.